Добар ден, драги гледачи, како што може да видите, правиме уште една голема донација. Оваа донација ќе носиме на самохран родител во Куманово, во населбата Райкова куќа. Таа побарала јавна помош по телевизија, исто така ме контактирала и мене преку телефон и преку социјалните мрежи. Се работи за Драгана Маринковиќ. Еве, јас се одзвав како и секогаш, секој што би побара помош, тука сум да помогам. Еве, даваме кебе, исто така тоалет папир, оцет, смоки за низиното дете, супа, чубрика даваме, пудинг, шекер, е, може видите, чоколади, црвен пипер, логоров лист, сол, благи работи, исто буза за нејзе во овие земни денови да ја грее, макарони, фиде, еве, бомбони може видите, исто така вагета даваме, мумрузно брашно даваме, благи работи, еве, четка, е, може да видите, четка, за заби, исто така шекер даваме, бисквити за низиво, паштети, исто така макарони, може видите гости да и дојдат, сокови даваме, исто така брашно, вода, е, може погледате прашок даваме, шампон, исто така за садови мијење, исто така даваме зејтини, сунгерчиња за садови, сапун, за дезодоранси кога ќе оди на гости, исто така, еве даваме и кока-кола. Исто така нови алишта даваме за незиното дете, ве може да видите овдека со етикета гланцтови алишта за незиното дете. Сето ова, драги гледачи, исто доста богато, ќе го пакуваме во кеси и ќе го однесеме во Райкова куќа кај Драгана Мирковиќ. Се гледаме таму. Добар ден, сега се наоѓаме во населбата Райкова куќа во градот Куманово и помагаме на нашата сестра Драгана Маринковиќ. Таа на телевизија побарала помош и на мене ми се има обратено и јас, како што знаете, секогаш сакам да помогнам и еве, колку можам скромно, фала му на Бога, колку имам толку, еве, сакам да ја помогнам. Кој колку може нека погодне донација ми навишки треба да за дрво, за фриждер, за храно и за мене, за дете, пелена за њума. Сметка има за донација, нека донира сви што се хумани луѓе, нека не помогна на мене и на мој дете, да не се, да не седи мој густо. Ќе ве молу сви нека помогне колку може. Мене ми е најтешко за дете и за мене. Фала му на Бог во идене, колку можеме ние пак ќе помагаме да сме живи здрави. Фала и на сви, на сви хумани луѓе, нека помогна.